финално прашање ќе ви поставиме, која најубо ќе ќе одговори, таа ќе биде најпаметна, најубо, све. И ќе ви поставите прашање, ако ти избериме тебе за мис најуба лепотица на целиот свет, што ќе направиш? И така ќе застане со самодоверба, со оние глупини вака. Малце вака, знаеш. И ќе речи, јас ќе воведам мир во свето. О, мајку, како не ни текна во раз! Кво видија левел треба? Што? Јас по клуб седам дома, гледам телевизија, а може мир да воведам во свето? Вака! Вака! Ама не, не изи и текна прва! Тој ненормалниот во Русија од кој скрена мора овој Путинов. Застана како некој клет овака на масана. До него ние двајцана од КГБ. Така само опасачон што му се гледат на двајцава. Кона ја старана од Томи Джери. Никоја нема никогаш видено. Зашита е од КГБ. Зато и не зборувам, зашто зборувам ќе речи